Почитувани, сега би сакала да му дадам збор на нашиот домаќин и еден од организаторите на конференцијата, професор доктор Јордан Ѓорчев. Почитувани присутни, дами и господа, почитувани новинари, претставници на медиумите, задоволство ни е денеска да сте овде во просториите на Меѓународниот славенски универзитет и ние денеска оваа пресконференција организираме со цел да обзнаниме дека во април, односно 4 до 6 април поконкретно, ќе се одржи конференцијата која ја најавуваме. Со ова ние на некој начин си даваме и вето и се храбриме дека конференцијата ќе биде успешна. Како организатори се јавуваме ние и како домаќини, Меѓународен славенски универзитет и Комората на органски производители. Меѓутоа, како соорганизатори се јавуваат практично сите универзитети во Македонија, дел од регионот, дури Универзитетот Мардок од Австралија има свои претставници, универзитетите од Индија, од Кина и од, да речем, повеќе земји од Европа, и тоа ни дава надеж дека конференцијата навистина ќе стане препознатлива во Југоисточна Европа, ако не и повеќе, и се надеваме дека трудовите кои ќе бидат испратени ќе се однесуваат на производството на храна воопшто, не само во регионот, туку и во целиот свет. Би сакал да дадам уште неколку информации во врска со оваа конференција, а тоа е дека практично конференцијата ќе биде во нашиот кампус, хотел Мејбери Хајвеј. Дел од активностите нормално ќе се случуваат таму, дел од активностите можеби ќе бидат и овде, меѓутоа дополнително тоа ќе го определиме заедно со другите организатори, односно организатор. Знам дека терминот можеби за оваа пресконференција е избран малце во незгодно време, затоа што се пред новогодишни и божични празници, луѓето сите имаат некакви други ангажмани, активности и планови, меѓутоа ние моравме ова да го направиме денеска, затоа што сакаме јавноста да биде запозната со овие активности кои престојат околу организацијата. На сите вам ви посакувам се најдобро во новата година и се надевам дека конференцијата ќе биде успешна. Благодарам.